Во 10-тото коло на Третата фудбалска лига Исток во Лозово Работник ја победи Слога 1934 со 2:1. Во дербито во Струмица Беласица само за еден гол беше подобра од Каменица САСА, победувајќи ја со 2:1. Во Делчево Брегалница Голак му ја наполни мрежата на Напредок Здравје со 6:0. Во Пробиштип Рудар стигна до првата победа во водичното првенство и тоа против Малеш, кого го совлада со минимални 1:0. Во Василево, Василево извојува тешка победа против Кит-Го Пехчево со 2:1. Во борбата за втората позиција, во Свети Николе, Овче Поле ја победи Плачковица со 1:0. Натпреварот Тиверија Конче Бирлик не се одигра, бидејќи гостите не се појавија на теренот во Струмица. На табелата прва е Беласица со 27 бода, пред Овче Поле со 23, Осогово е трет со 21, Плачковица остана на 18, Каменица САС и Работник имаат по 16, Кит-Го Пехчево 15, Тиверија 14, Брегалница Голак и Малеш по 12, Василево 11, Напредок Здравје 9, Слога 1934 6 бода, Рудар 4 и Бирлик без бодови. Во наредното коло Осогово треба да гостува во Конче на натпревар против Бирлик, но доколку оваа екипа биде суспендирана и исклучена од првенството, осоговци пак ќе паузираат. Слога 1934 игра против Тиверија со надеж дека ќе ги освои трите бода, а дербито на есенскиот дел од првенството се игра во Радовиш, каде Плачковица ја пречекува екипата на Беласица.